Ова е студентски парламент на UKLO FM 90,8 МГц. Почитувани слушатели, вие сте со програмата на Универзитетското радио UKLO FM Битола, радио на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола. Добре дојдовте во новото издание на емисијата Студентски парламент. Денеска во емисијата ќе имаме гости, поголем број на гости, но пред да ги најавам гостите и да поразговараме со нив, да дадаме на кратка најава, за да знаете за зошто се тие практично гости во Универзитетското радио UKLO FM Битола. Имено, UKLO Colors неодамна го промовира своето првенче, менторирана студентска изработка, изникната во плодната почва на UKLO Colors. Веќе добро знаете дека од 2024 година Универзитетот Свети Климент Охридски Битола е член на Европската универзитетска алијанса Colors, па затоа и постојано го кажуваме сега не само како UKLO, туку UKLO Colors. Станува збор инаку за првиот курс микроквалификација во UKLO Colors, насловен научен модул, изработен од студентите Андреј Тошевски, Антонела Наумовска, Ангела Петрова и Марија Михајловска, сите студенти на Факултетот за информатички и комуникацијски технологии во Битола. Студентите работеа под менторство на нивната професорка Наташа Табаковска од ФИКТ во соработка со академската раководителка на UKLO Colors, професорката Рената Петревска-Нечковска. На почеток ќе поразговараме со професорката Табаковска. Професорке, ќе ви кажам, добре дојдовте во програмата на UKLO FM Битола и веднаш да ни кажете за што всушност станува збор. Што е научи модул? Најнапред ви благодарам за можноста да го промовираме ова наше првенче на Универзитетот на UKLO. Станува збор за една широко користена платформа. Moodle е платформа за електронско учење или, како што ние милуваме да кажеме, платформа за управување со процесот на учење. Всушност, платформата Moodle се користи за управување со курсеви, дистрибуција на материјали за учење и она што нас ни е најбитно, го подига на едно поефикасно ниво интеракцијата со нашите студенти. Како досега се справувавте со овие работи вие како професор и студентите како студенти? Во суштина, досега во рамките на нашиот универзитет имавме индивидуален пристап во однос на делот што значи електронско учење. Moodle е широко користена платформа, па и има повеќе платформи за електронско учење, меѓутоа најпопуларна и најкористена е Moodle и еве и ние како универзитет веќе пристапуваме кон интензивирање на нејзиното користење и точно во таа насока е ориентиран овај курс. Она што би сакала да го истакнам од техничка гледна точка, дека станува збор за една платформа која што е бесплатна и оваа платформа е всушност напишана во PHP и е дистрибуирана или се користи под така наречената една општа јавна лиценца, односно наедноставно кажано е бесплатна на некој начин. Најчесто оваа платформа се користи од образовните институции, меѓутоа е широко користена и од многу организации и корпорации кои што во својот план, во својата визија и мисија имаат за цел или го ставаат во својот фокус континуираниот развој на своите вработени. Пак ќе потенцирам дека да, дефинитивно е платформа за учење која што не е директно врзана само за образовните институции, но е на некој начин најмногу користена од страна на образовните институции. Значи, вие заедно со вашите студенти практично ја приспособивте за користење на студентите и професорите на UKLO. Да. Платформата всушност дава придобивки на сите корисници, на сите учесници во процесот. Професорите благодарение на оваа платформа можат да дистрибуираат материјали, значи да сето она што значи во различен формат да бидат материјалите, дали е текстуален, дали е видео формат, аудио формат, онака како што ценат дека е најсоодветно.
Препорачливо е и во повеќе формати со што би се овозможило да секој од студентите си го добијат својот префериран начин на учење. Понатака, покрај поставување на материјали, професорите можат на многу поефикасен начин да поставуваат и различни, да остваруваат заправо и различни други активности, како што се поставување на задачи, поставување на тестови, значи она што би значило електронско тестирање на или утврдување на знаењата на студентите, понатака квизови, поставување на форуми, групна дискусија со студентите, но тука не завршува се и други бројни функционалности ќе го олеснат работењето, односно комуникацијата на наставникот со студентите. Од друга пак страна, студентите, користејќи ја оваа платформа, имаат можност да пристапат на еден персонализиран начин до сите материјали кои што се поставени, да си го почитуваат своето темпо на учење, стил на учење, кој што во една традиционална училница и ја нема таа придобивка, таа како предност. Понатака, покрај пристапот до материјалите, студентите може да комуницираат и со професорот, она што значи 24/7, нели, или она што ја викаме ние асинхрона комуникација, ја овозможува оваа платформа. Исто така може да комуницираат и со своите колеги, поставувајќи различни форуми, поставувајќи различни групи за дискусија. Исто така студентите можат и да го следат и својот напредок во рамките на курсот, значи преку различните активности кои што се поставени од страна на професорот во самата платформа, а студентите одговориле на бараниот на соодветниот начин, веднаш може да добијат повратна информација за сработеното и преточена во текст или преточена во бодови, и со тоа студентите можат благовремено да се подобруваат, односно да го следат својот напредок. Исто така, она што го споменав, имаат можност за еден персонализиран пристап, односно персонализиран начин на учење. Како што кажав и некаде на самиот почеток, професорите може да поставуваат најразлични видови на форми на материјалите, така да студентите можат од соодветниот за нив начин на учење да го изберат соодветниот формат. Студенти кои што преферираат повеќе текст, повеќе текстуален начин, да ги изберат материјалите поставени во таков формат. Оние кои што знаеме денес нашите студенти или овие генерации повеќе предпочитаат видеоформат, така да може да изберат видеоформат доколку ги поставил професорот, или едноставно кажано да имаат еден персонализиран пристап во самото учење на материјата. Сега, рековме дека ова е нешто што вие го прилагодивте за Универзитетот Свети Климент Охридски Битола, за професорите и за студентите, но во неколку наврати кажавте дека може да го користат и други. Каков е начинот на користење? Да. Во основа, пристапот до платформата Moodle е преку најава, преку акаунт, но она за што ние тежнееме е да биде отворен пристапот, така да секој граѓанин кој што сака да има пристап до материјалите кои што се поставени или кои што ние ги нарековме научи Moodle, нема потреба да има укло акаунт за да може да пристапи до тие материјали, до тие содржини кои што се поставени. Сега во оваа фаза ќе треба да се помине курсот еднаш, да се научи и професорите да научат и студентите што се треба да направат или како најдобро да ја користат платформата. Да, дефинитивно, значи во најмала рака едно подсетување, еден водич за сите оние функционалности кои што Moodle ги нуди. Заправо ќе се коригирам, не за сите функционалности, туку во оваа фаза, она што студентите го изработија и е поставено на платформата, се основните функционалности на Moodle платформата или можеби малце надградени од основните функционалности. Јас искрено верувам и се надевам дека ќе има и наредна фаза, дека овие студенти или можеби некои други ќе пројават интерес да ја надградат, да го надградат овој курс со поспецифични или понапредни вештини за користење на оваа платформа.
Дефинитивно самите содржини се корисни и за оние кои што прв пат се среќаваат со платформата, но сигурно и оние кои што имаат определено искуство ќе побудат интерес овие содржини и кај нив. Во овој дел на разговорот само да кажем дека во нашите информативни емисии веќе информиравме за оваа платформа и она што барем мене ми остави впечаток е крајниот дел од информацијата дека сите корисници на курсот, значи кои што ќе го поминат курсот, ќе добијат и експериментални беџови за комплетираните активности. На некој начин потврда дека го поминели, дека знаат да го користат, да користат платформа. Moodle има една таква можност да ги награди оние кои што нели посетувале определен курс и ние одлучивме дека тоа е една добра награда, односно мотивација за сите оние кои што ќе ги поминат поставените содржини и ќе се стекнат или ќе си ги потврдат своите вештини за користење на оваа платформа. Денеска во емисијата ќе поразговараме и со студентите кои што работеа на изработката на оваа платформа, но пред тоа една музичка пауза. Почитувани слушатели, останете понатаму заедно со нас на 90,8 МГц. Baš bi bilo šteta da ne si do mene, a baš bi sakal da si tu kad se koji dan. Ti si pouvala od son, među ženi milion, a sega ljubi me i kušni me jako, jako. Skrši me kako staklo. Ljubi me, samo ti znaš kako. Gušni me jako, jako. Сега сакам да сме сами, што ти фали, само кажи, зашто дури во лето ти си ладна како јануари. Сега сакам да сме сами, што ти фали, само кажи, зашто дури и во лето ти си ладна како јануари. Љуби ме и гушни ме јако, јако. Скрши me како стакло. Љуби me, само ти знаеш како. Гушни me, јако, јако. Сонце заоѓа и морето се бранува. Ти си поубава од сон, меѓу жени милион, а сега љуби ме и гушни ме јако, јако. Скрши me како стакло. Љуби me, само ти знаеш како. Гушни me јако, јако. Сега сакам да сме сами, што ти фали, само кажи, зашто дури и во лето ти си ладна како јануари. Сега сакам да сме сами, што ти фали, само кажи, зашто дури и во лето ти си ладна како јануари. Љуби me и гушни me јако, јако. Скрши me како стакло. Љуби me, само ти знаеш како. Гушни me, јако, јако.
И еве неповторно назад во програмата на Универзитетското радио UKLO FM Битола ве подсетуваме следите емисијата Студентски парламент, а денеска зборуваме за првиот курс микроквалификација во UKLO Color с насловен Научи модул. Веќе кажавме дека во изработката на овај микроквалификацијски курс беа студентите Андреј Тошевски, Антонела Наумовска, Ангела Петрова и Марија Михајловска. Претходно од професорката Табаковска слушнавме дека курсот е практично поделен на два дела, дел за професори и дел за студенти, па и вие самите се организиравте во кој дел ќе работите. Андреј и Антонела, здраво ќе ви кажам на почеток. Вие работевте во делот што беше или што е наменет за професорите. Андреј, ајде, зошто за професорите? Зошто се реши да видиш во тој дел за професорите? Малку и вие студентите да им покажете на професорите што треба и како треба да работат. Да, така е, па ние уште од почеток се организиравме сите заедно, кој што да работи и ете се одлучивме јас да бидам тој што ќе работи заедно со Антонела делот за професорите. Прво сакам да кажам дека делот за професорите, а исто и за студентите, видеотуторијалите се структурирани на таков начин што се лесни за да се сватат и професорите и студентите ќе добијат едно основно познавање за платформата, односно како на најдобар начин да користат платформата брзо. Ние заедно со Антонела заедно истражувавме и ги учевме функционалностите што ги нуди платформата Moodle и како најдобро тие да се користат. Потоа јас го имав делот за да ги снимам тие туторијали, да ги снимам видеата и да ги подредам, а Антонела работеше на едитирање на видеата, да се направи добро, да се даде текст за што се прави во видеото. Добро, Антонела и Андреј кажа дека пред да започнете со работа имало период кога истражувавте, да дознаете и вие практично за што всушност се работи и што од вас ќе се вара. Беше тешко, беше лесно? Па не беше тешко. Најпрво мораше да се види кои можности ги нуди самата платформа за да знаеме како да ги организираме видеата кои што требаше да ги снимиме, да биде тоа нешто што е корисно, да не бидат некои работи кои не се корисни да се снимат на почеток како за основно познавање. Потоа, откако го истраживме тоа, исто така баравме и програми кои што ќе ни помогнат за снимање на самите видеа и за едитирање на самите видеа. И кога го направивме сето тоа сите заедно, како што кажа Андреј, тој ги снимаше видеата, јас ги едитирав самите видеа и процесот беше, мислам, одеше лесно, да. Лесно за оние кои што ја познаваат тематиката. За мене вака како лајкова изгледа навистина многу тешко, но штом вие велите дека не било така, ви верувам на збор. Секако работевте под менторство на вашите, на професорката Даваковска, на професорката Рената. Да, пред се сакам да се заблагодариме на професорката за можноста која што ни ја даде да работиме на оваа платформа, не беше задоволство и стварно научивме многу работи. Научивме како да си ги поделиме работите во тимот, како да се организираме за успешно да извршиме задачата која што имавме и мислам дека тоа беше, донесе добар резултат. Тоа што го направивме. Освен она што сте го истражувале, сигурно, не сигурно, туку најсигурно, ви помогна и претходното знаење што сте го здобиле тука на Факултетот за информатички и комуникацијски технологии во Битол. Да, дефинитивно, значи, многу од предметите можам да кажам дека ни дадоа предзнаење за сето ова, така стварно навистина добар факултет, можам да кажам. И сето тоа знаење ни помогна во изработката на овој курс. Колку ќе ви користи ова понатаму сега? Не ве прашав која година сте? Трета година сме сите. Ќе ни користи многу, затоа што платформата е стварно добра и доколку се користи, тука можеме на многу лесен начин да пристапуваме до материјалите, можеме да гледаме до каде сме, се гледа успехот, колку бодови имаме освоено од колоквиуми, можат од квизови, например, доколку професорот постави, можеме да ги поставуваме задачите, точно се знае рокот до кога можат да не стасуваат известувања за задачите и на календар има
каде што се покажува кога која задача треба да се постави и стварно има многу можности самата платформа и мислам дека треба да се користи. Сега ти овој дел зборуваше од страната на студентите, што студентите можат да добијат и како да се организират и што можат да најдат на платформата. Професорите, ако имат некои нејасноти, може да ви се обратат вам. Да. Значи, доколку можеме да помогнеме, секако дека можат и тука сме да помогнеме тоа што треба. како изработувачи на платформата, значи сигурно ќе можете да помогнете со оглед на тоа што сте истражувале, сте направиле и кога е веќе и нешто како првенче на Uplo Colors, мислам дека нема некој што е поповикан од вас да ги објасни работите. Ова се однесува не само за професорите на ФИКТ, да кажеме, ова е на ниво на цел универзитет, така што еве во оваа прилика да кажеме дека сите на некој начин ќе мора да го поминат курсот, да видат зашто се работи, понатаму да го користат, а ако има некои нејасноти, слободно да ви се обратат. Значи тоа беше за делот на професорите. По музичката пауза ќе слушнете и што работеа студентките кои што беа задолжени за делот посветен на студентите. Останете со нас на 90,8. Поглед преку рамо ако одиш, сакам да ти бидам патот кој те води. Како суволи си згази ме под себе, ништо не грубо ако е од тебе. Пушти насмев меѓу прамени од злато, еден поглед меѓу трепки, ама длабок. Божев случајно забавено и филмски, само рака подај ми тајно стисни. По тебе, кај што газеш мојот поглед бакнува, моето срце стапки ти одбројува. Гори надежден да дојде твојот чекор кон мене да појде. По тебе, да се стиснам, да сум среќен и ако на пола киснам. Како суволи се згази ме по себе, ништо не грубо ако е од тебе. По тебе, кај што газеш мојот поглед бакнува, моето срце стапки ти одбројува. По
Ова е студентски парламент на UKLO FM. 90,8 МГц. Јавене повторно назад, веќе кажавме дека во овој дел од разговорот ќе поразговараме со студентките кои што работеа во делот на студентите од платформата Научи Модул, Ангела Петрова и Марија Михајловска. Здраво и на обете. Здраво. Ајде сега кажи ни ти што работеше во твојот дел. Па исто како што кажа претходно моите колеги, ние најпрво бевме поделени кој да работи на професорскиот дел, кој да работи на делот наменет за студентите, и откако ние си ја поделивме работата, јас и мојата колешка, најпрво имавме задача да ги истражиме областите, односно да ги истражиме основните функционалности, како да им прикажеме на студентите најлесно да ја користат платформата и како да ги научат основните функции кои што ги има платформата, кои што би им биле потребни во секојдневното користење на оваа платформа. Откако ги истраживме сите тие области, ние заедно ги снимавме туторијалите и потоа заедно ги едитиравме. Односно, работата беше постојано поделена помеѓу двете и работевме паралелно заедно со цел да постојано да сме во комуникација и да гледаме паралелно кој што работи, да гледаме дали сме координирани во работата и постојано имавме заедна интеракција, не само со мојата колешка која што работевме на делот за студентите, туку и со колегите кои што работеа на делот за професорите, бидејќи мораше целата работа да биде координирана. И сега вака ќе прашам, со оглед на тоа што работевте во делот за студентите, рече истражувавме што може, што не може, како да ја подобриме, како да ја прилагодиме за нашите потреби. Разговаравте ли со вашите колеги, со студентите, што ним би им било од корист, колку нивните, еве да речеме, барања успеавте да ги вметните тука? Да, ние им дадовме како до знаење дека работиме на проект кој навистина ќе ги изненади и кој навистина е потребен на нашиот факултет, а пред се и на нашиот универзитет, да имаме на едно место централизирана база на податоци каде што ќе се поставуваат материјалите за учење на сите факултети, каде што студентите ќе имаат пристап во секое време да разговараат со професорите, со нивните колеги, да учествуваат во форуми, во различни дискусии, да решаваат квизови и мислам дека тоа ќе им ја олесни работата. Пред се јас повеќе сакав да работам на делот на студентите, бидејќи јас одлично искуство, бидејќи јас сакам на најдобар начин да научам и лесно да пристапувам до материјалите, а исто така сакам и моите колеги, за да покажеме еден добар резултат и да оставиме лице за нашиот факултет и нашиот универзитет и секоја година да биде се подобар и подобар во листите за најдобри универзитети. Одлично. Сакав да го направиме на најлесен можен начин, за секој да може да разбери и да научи како да пристапи до нештата, а секако доколку има прашање, нејасноти, ние тука стоиме на располагање, да направиме некои видеа, да објасниме, а секако и да ги предлабочиме нашите знаења и да научиме многу повеќе. Мислам дека оваа платформа е многу едноставна за користење, а и соодветна, бидејќи нуди големи можности, а сепак не се плаќа пред се. Бесплатно е, го што напомена и нашата професорка, и дека ќе донесе добро искуство и се надевам дека во најкраток можен рок ќе почне да биде во примена и да ја користиме сите и да бидеме среќни што ова е почеток, но се надеваме на усовршување на нашата платформа. Добро, што е она што претходно го немавте како студенти, а го добивате сега со платформата? Па да, со оваа платформа сега е познато дека немаме некоја платформа која што се користи од страна на сите студенти, бидејќи секој професор си има различен пристап на поставување на своји материјали и начин на оценување. Со оваа платформа добиваме централизиран пристап, како што кажа мојата колешка, односно секој професор ќе си има свој курс на оваа платформа и секој студент може на едно место да ги најде сите курсеви, односно сите материјали каде што се поставувани од страна на професорите и не само до курсевите кои што ги имаме на факултетот, туку доколку дозволи некој професор пристап до други курсеви, можеме да пристапиме и до курсеви кои што не се од нашиот факултет, курсеви кои што не ги слушаме ние во моментот и така да имаме пристап до сите материјали. Потоа можеме ние самите да поставуваме материјали, односно да си зачувуваме материјали кои што мислиме дека се важни за нас на оваа платформа.
можеме лесно да видиме кои ни се сите преостанати задачи. Има календар каде што ни се представени сите преостанати задачи кои што треба да ги направиме со одреден рок и таму точно се подредени кога треба да бидат завршени, што е точно задачата. Потоа имаме квизови и тестови кои што се однесуваат на оценување на студентот и тие може да го леснат процесот на оценување, бидејќи со самото завршување на курсот, на тестот се гледа оцената на студентот и како што напомена нашата професорка, сами си гледаме докаде сме стигнале, си го проценуваме нашето знаење и можеме да бидеме во текст со нашите напредувања. Сега уште вака ќе прашам. Квизови и од страна на професорите и од страна на студентите, мислам и во тој и во едниот и во другиот дел. Квизот може да го постави професорот, меѓутоа може ли некој студент да направи квиз за одредена област, па да го постави, па вие да, мислам, студентите да одговараат, да се видат докаде се што. Таква можност се уште нема. Квизовите се наменети само за професорите, бидејќи само тие можат да не оценуваат за тоа докаде сме стигнале, меѓутоа доколку сакаме да направиме некоја дискусија, нешто да се консултираме со нашите колеги, затоа има форуми и таму може да пристапи секој студент. Значи има форуми каде што можат да бидат видени од сите студенти, меѓутоа можеме да пуштаме поединечни пораки и на некој начин така можеме да се консултираме со наши колеги, со пријатели и да разменуваме информации. Во секој случај, ова што го сработивте е нешто што е можеби во наставна активност, нешто работено во рамките на UCLO Colors, се она што се работи настрана од она што значи активност што ви е даден од професорот во рамките на наставниот процес. На Универзитетот Свети Климент Охридски Битола се вреднува, изготвен е правилник за вреднување на во наставните активности, значи со сите овие активности практично добиват и дополнителни ЕКТС кредити, а од UCLO Colors и посебни сертификати предпоставувам, но за тоа повеќе ќе ни каже професорката. И вие сте исто така трета година пред да продолжиме со професорката? Да, пред се би сакале да се заблагодариме на нашата менторка, односно професорката Наташа, како што кажа и колегите, за тоа што ни беше постојано достапна, за се имавме консултации, бескрајна поддршка и за оваа можност, бидејќи навистина е важно вакви вон наставни активности, нашата проактивност да не надградува како личности, бидејќи не можеме да се изградиме како личности само со факултетот, покрај тоа што е многу добар, меѓутоа самиот факултет ни дава вакви можности да се приклучиме во активности кои што ќе не вмрежуваат и ќе не учат на реални проекти со другите студенти. Ова е и одлична промоција на Факултетот за информатички и комуникацијски технологии, како што кажа, и за сите оние кои што допрва треба да размислуваат каде да го продолжат своето високо образование. Ова е еден тип мотивација и другите студенти да не се плашат, да се вклучуваат во проекти, да работат, бидејќи секој нивен труд ќе биде вреднуван, награден, а секако и применуван. И на крај сакам да ви се заблагодарам вас, што не поканивте да го споделиме нашето искуство, а се надевам дека ќе имаме повторно покана поради некој друг проект сработен на наша страна. Во секој случај Универзитетското радио првенствено е наменето за студентите и не би било во ред ако ваквите убави работи што ги сработиле да не бидат промовирани и презентирани пред пошироката слушателска јавност, еве да кажеме. Но ви благодарам за одвоеното време и вам, но пред да завршиме емисијата реков уште малку со професорката Табаковска. Професорке, веќе реков или кажав дека сите во наставни активности на студентите на UCLO се вреднуваат благодарение на тој изготвен правилник за вреднување на во наставните активности на UCLO. Што вашите студенти или тимот со кој што работевте ќе добијат од ова? Како некоја сатисфакција, награда, потврда? Така, пред се морам да го истакнам ангажманот, заинтересираноста, професионалноста и посветеноста со која што студентите работеа на овој проект, го прифатија со задоволство и со задоволство го изработија, што покажуваат нели самите резултати од изработката и секако тоа мора да биде наградено. Од една страна и како мотив, но многу побитно како награда да покажеме сите ние како UCLO дека ги вреднуваме и знаењето и работата и посветеноста на нашите студенти.
од страна на универзитетот, Укло Колорс тимот. Студентите ќе добијат сертификати и согласно правилниците кои што се веќе изработени ќе бидат и соодветно вреднувана нивната работа преку ЕКТС кредити и други начини на мотивација и секако награда. Кога започнуваше Колорс проектот, имаше отворен повик и за студентите и за професорите да учествуваат во активностите и во проектите оние кои што ќе се реализираат во рамките на Колорс. Вие бевте вклучени и се уште сте вклучени во тимот професори во Колорс. Вашиот впечаток за она што изминатата година се направи во вашиот дел и ова што сега можеме да речеме веќе уште сме на почеток на нова календарска година. Ова е за Укло едно прво искуство од учество во рамки на една алијанса, едно прекрасно искуство, голема динамика, голема раздвиженост на активности, проектни, истражувачки и слично, предизвикани, односно мотивирани од нашето учество во оваа алијанса. Да, јас сум од самиот почеток вклучена, доста активности се направија, или да бидам попрецизна, темелите на многу активности во оваа година се поставија, а допрва не чека уште многу работа. Моите студенти не беа приклучени првично на првиот повик за учество во активностите. Сега веќе се и тие дел од Укло Колорс тимот и очекувам уште многу вакви активности заеднички да реализираме. Дефинитивно прекрасна можност за студентите, како што и студентите истакнаа, треба да излезат малце и надвор од школските клупи и да поработат и на други вредности од оне за што се определиле во рамките на факултетот, како што е тимската работа, развивање на презентацијските можности или оне што студентите и го споменаја, многу од активностите потребни за изработка на видеотуторијалите за Moodle нив му беа познати, меѓутоа требаше и малце повеќе да се ангажираат, односно да ги прошират своите знаења за да одговорат на поставената задача, што дефинитивно резултираше и со успех, но и со задоволство кај нив од постигнатите, стекнатите нови знаења како резултат од овој ангажман. Ги охрабрувам студентите да бидат дел од Укло Колорс тимот и секој согласно нивните преференции сигурно ќе пронајде активност која што ќе му биде извор на задоволство и секако дополнителни знаења и компетенции. Јас ви се заблагодарувам за тоа што одвоивте време и бевте дел од програмата на Универзитетското радио Укло ФМ Битола, со тоа што доколку и понатаму работите на усовршување на платформата, па додавање нешто ново, со задоволство повторно ќе ве повикаме да ни го кажете се она ново што ќе го поставите. Ви благодарам уште еднаш, а вам, почитувани слушатели, ви благодарам што бевте и денеска заедно со нас во програмата на Универзитетското радио Укло ФМ Битола, емисијата Студентски парламент. Емисијата тонски реализира Љупчо Цветковски, уреди и водеше главниот и одговорен уредник на Укло ФМ Битола, магистер Сонја Тантарова Груевска. Останете понатаму со нас на 90,8. На мудрости човек жив со време се ќе научи, точно е и звучи како вистина, но не и во љубовта. А нашата еднаш блескаше ко сонце и се уште срце ми тле светлина. Тоа што за тебе знам скоро се малку ми помага. Повторно се заљубувам во тебе, ко лавиринт темен срцево ми е, но само љубовта, ко тајна лозинка до тебе пак ме донесе. Повторно се заљубувам во тебе, ко лавиринт темен срцево ми е, но само љубовта, ко
donese. Među nas jedno zbogom dolgo stoji previsok zid, za gordost da preskokne. Me gledaš, a poznata ti gori iskravo oči te. Povtorno se zaljubujem od tebe, ko labirint temen srcevo mi je. No samo ljubov ta, ko tajna lozinka do tebe, pak me donese. Povtorno se zaljubujem od tebe, ko labirint temen srcevo mi je. No samo ljubov ta, ko zvezda vodilka do tebe, pak me donese. Povtorno se zaljubujem od tebe, ko labirint temen srcevo mi je. No samo ljubov ta, ko tajna lozinka do tebe, pak me donese. Povtorno se zaljubujem od tebe, ko labirint temen srcevo mi je. No samo ljubov ta, ko zvezda vodilka do tebe, pak me donese. Uklo FM, Bitola, mart 2025 godina. Uklo FM 90,8. Универзитет Свети Климент Охридски Битола, член на Европската универзитетска алијанса Colors. uklo.edu.mk